Ние сме деца што израснавме во градинката Вера Цилибири Треда. Македонија е горда со тебе. Ти, Веро, со добар глас. Во срце те носиме сите, за среќна да ни минат даните. А ликот на Вера да живее засекогаш во нашите и вашите срца. Со едноминутен молк и положување свежо цвеќе, денеска граѓаните на Штип, политички партии, делегации и боречки организации одадоа почит пред спомен бистата на хероината Вера Цирибири Трена. На денешен ден пред точно 81 година, во текот на Втората светска војна, Вера беше убиена од страна на фашистички окупатори. Сеќавањата за нејзе се уште болни за граѓаните. Денес, 15 јули, се навршуваат 81 година од загинувањето на хероината Вера Цирибири. Вечерта на еден топол јулски ден фашистичка Бугарија, фашистичките војници извршија убиство на хероината. Со запрежна кола ја зема и однесоа позади Исерот кај старата кланица и ја покрија со гранки од лисја. Денес, пред градинката Вера Цирибири, пред нејзината биста ќе положиме свежо цвеќе. Директорката на оваа градинка, Ивана Ангеличкова, истакна дека е посебна чест што нивната градинка го носи името токму на оваа хероина, која што млада несебично го дала животот за слободна Македонија. Честа е наша што детската градинка Вера Цирибири го носи името на оваа хероина, која што млада несебично го дала животот за слободна Македонија, слобода во која што ние ги згрижуваме, воспитуваме генерации и генерации кои што излегоа од оваа градинка, од нашите занимални. Нејзината храброст, нејзината пожртвуваност е нашиот мотив за работа, за да обстоиме и обстојуваме веќе 60 години. Нејзината храброст е нашата мотивација, да се повторам, да извадиме генерации, генерации кои што, нели, се успешни и една од тие генерации се дечињата кои што сега ви припремија една пригодна пригода да го обележиме патрониот празник. Генерација кои што овие денови им се последни во градинка, од септември ќе бидат идни првачиња. Инаку настанот се одржа во дворот на детската градинка Вера Цирибири Трена во Штип, каде се наоѓа и самата спомен биста, а настанот беше придружен и со мини приредба на дечињата од оваа градинка.